Со ова видео сакам да ви доловаме на гледка. Нели, не можам да ја така зумирам. Еве и тука сум по зграда, меѓутоа гледајте сега вака згради, од овие што ги гледаме. Тоа до таму се згради. Гледајте сега вака. Еве вака. Еве и вамо, гледајте згради и гледајте тука. И тамо исто и гледајте вака. И нема крај. И таму, значи цел ред од лева и од десна страна згради, вамо таа другата улица, еве ги фаќаме ние згради, нели? И тамо згради, и вамо згради, и тамо згради, и тамо згради, и све со згради, и ова е зграда, види. Поентава, добро што е на ова дрво тука. Веројатно ќе го исечат деновиве, а иначе овој булдожер тука не може да помине луѓе се 2 месеци. И ова улица е ископана пред 2 месеци, гледате сега што е. Сега ќе го пуштам ова видео, да. Така, пошто луѓето се плашат додат, дали? Дупка до дупка. Така, си влезе во дупка човекот. И гледате сега. Значи, поента беше зграда до зграда, нели? Гледате, еве, ќе ги доловим и навак. Дали вака сега да ни го земете воздухот, бе? Да не направите како Скопје? Сега да ни како Скопје, да немаме да дишиме? Не, сега не да се видат и улици, бе. Ова се протега уште 500 метри напред. Вака, дупка до дупка. 2 месеци е рушена и не е само ова улица. Има 4, 5, 6 големи улици низ градот, што се рушени а згради ве продолжуваме, нели? Видео може да ме издаде снимка, да дошли зграда до зграда, како реков. Од каде ќе дишиме ние воздух, бе? И целиот град више ни е скоро ваков. И вамо, нели, зграда до зграда. И допајте све згради, нели? Некој нека се богати, а ние, како обичен народ, ќе немаме воздух да дишиме. Дали оде некаде видовте дрвце на ова улица, еве, со згради, зеленило, не, нема никаде. Што ќе посадите? И кога? После 50 години ќе никне, или да никне тоа дрво џабе. Вака, ако го затворите градот со згради, алал некаде. Ама народот треба за тоа да си реагира. Добар? Така, зграда до зграда. И пази целиот град не е исто. Јас фатив само една 30-тина. Еве и тука исто, да видите. А во што ќе дишиме ми, бе? Во што ќе дишиме? Улици е партал, нема ни дрце, ни зеленило. Крш, меѓутоа зграда до зграда. Така, гостиваре, така, ова не е добро. Некој да прави пари со зградите. А народот да бега од државава и од секој аспект. Значи, од секој аспект бега, си заминува. И тука да се нема воздух. А замислете, кој е поднебие, гостивар? Кој е поднебие на Бистра, Шарпланина, изворна Вардар и тоа таков благослов од Господ, ретко кој добива, а настои благослов ни го уништуваат. Овие со зградиве, овие со, не знам, многу пари сакаа луѓето. Зборувам за сите општо, не само тие што ги прават згради. И тие што дозволуваат тоа да се прави. И не знам кој трет, четврт или пет сработа. Така, гостиваре, и сите кои сте во странство, да знаете дека ова не е убаво за нас, за нашите деца. Иначе да, карш. Тие улици, тамо и уште плюс тамо. Преку 500 метри искршена од не знам кога. И да, иначе вамо. Тоа е тоа.